Македонија. Атанас Бојаровски ја доби првата награда за најдобар литературен состав посветен на градот Струмица. Од 97 натпреварувачи, од кои 14 во категорија возрасни творци, тој го освои првото место. Ова е негово второ учество на конкурсот, но прв пат ја добива првата награда. Како што вели Бојаровски, големо задоволство му е да пишува за родната Струмица. Ја почитувам многу народната литература и ќе се вака послужам со еден така стих, дека каменот тежи на местото. Нели? Така има. И затоа често навраќам тука, до мојот роден крај. До Смолари во Ново Село престојувам, оти пак жена ми е од Ново Село. И така да, мислам дека најубаво сум се чувствувал кога ќе си дојдам тука и кога ќе се вратам во оној момент во детството кога сум се капел водата, Ломница се вика оваа река, што паѓа од водопадот и оди надолу по овие вировите кога сум се капел. Тоа се моменти и вие ќе ги доживеете, најверојатно. Денеска во просториите на локалната установа Библиотеката Благој Јанков Мучето беа доделени наградите за литературен состав посветен на нашиот град. Наградени беа и најверните читатели на Струмичката библиотека. Денеска ќе доделиме награди и на нашите редовни читатели. Редовно во библиотеката посетеноста е зголемена, секогаш велам, па да им дадеме шанса на сите оние кои редовно си ги враќаат книгите, кои сметаме дека солидно прочитале во тековната 2015 година, ќе добијат награди, а тоа се Крамарска Анита, Нурева Пепа, Филова Викторија, Атанасова Дејана, Јанкова Родна, Горичева Елица, Ѓурева Александра, Стојанова Билјана, Даутова Милица, Велкова Милена, Парчанов Тимо, во одделот за возрасни, и во одделот за деца, Костова Милена, Котевска Тони Виолета, Дедејска Аница, Бунгорџиев Васил и Елисавета Ристова. Елисавета Ристова ни е и прво наградена од Општинскиот натпревар млади библиотекари и од нејзе добивме информација за неа дека е еден од најредовните читатели во Муртино, во клонот што го има библиотеката во Муртино. На литературниот конкурс годинава се натпреваруваа 97 творби, кои пишуваа за градот Струмица по повод утрешниот празник, Светите 15 Тивериополски свештеномаченици.